Во 1934 година е објавена статијата «Зошто ние македонците сме одделна нација» од македонскиот интелектуалец и револуционер Васил Ивановски Бистришки. Добро запознат со приликите во бугарската држава и општество, Бистришки од разбирливи причини ја објавил статијата надвор од Бугарија. Таа за прв пат е објавена во материјалите на 4-тиот конгрес на Македонскиот сојуз во Америка, што се одржал во Детройт. Потоа била објавена на повеќе јазици, а на германски јазик е објавена под насловот «Македонска нација». Накратко, статијата представува аргументирано теоретско објаснување за постоењето на македонскиот национален субјект, не како политичко решение, туку како производ на закономерниот историски развој на македонскиот народ на балканскиот простор. Во оваа смисла, уште на самиот почеток од статијата, авторот го констатира следново: ако македонската нација не би постоела, не би можеле да говориме за таква. Меѓутоа, таа е на самото место и незиното постоење треба да се посочи на сите, зашто тоа ќе ја олесни до голем степен нашата национално-ослободителна борба. Во Македонија на самото место се сите елементи на една самостојна нација со своја територија и економска целост, со свој јазик и општ национален карактер и со своја македонска нација. Статијата била вистинска сензација. Изнесувањето на идејата за самостојното постоење на македонската нација нималку не било едноставно прашање во однос на дотогаш присутниот став дека македонците се бугари. Таа теза зад себе имала безмалку 100-годишна традиција. Во Бугарија била официјална политика. Во незиното афирмирање и одбрана биле напишани илјадници книги, студии, статии од сите жанрови на науката, литературата, публицистиката и така натаму. Таа била школска вистина, која ретко некој во земјата имал смелост да ја доведе во прашање. За таа идеја, Бугарија водела војни и дала многу жртви, материјални и човечки. Според тоа, незиното доведување во прашање, незиното отфрлање како неточна, откривањето на нови идеи и сознанија, длабоко спротивни на претходните, морало да предизвика шок, недоразбирање и отпор во сите општествени слоеви во Бугарија. Шокот се изразил и кај најверните, најдисциплинираните кругови на бугарското комунистичко движење, кое претендирало да биде авангардно, независно од нивниот народносен карактер – бугари или македонци. Со оглед дека врз основа на теоријата дека македонците се дел од бугарската нација, одеднаш со овој текст почнува да ги разлишува темелите на таа идеја дека македонците треба да се чувствуваат и да размислуваат во контекст на бугарската нација. Овој текст во основа се темели на неколку одредници. Тоа е фактички дека македонците се одделна нација врз основа на нивната определба за територија, фактички организирањето на една географска целина и исто така економска целина. Понатаму се подпира анализирајќи го македонскиот јазик и имајќи го во предвид народниот бит и фолклор, како и засебноста на процесот на развојот на македонската историја. И навистина, ако го следиме текстот на Бистришки, ние, денешниве историчари, нормално, врз основа на севкупната методолошка практика, која што, како современи историчари, би ја консултирали и би ја примениле, доаѓаме до предизвикот да анализираме историјата и генезата на создавањето на македонската нација. Без особена намера за понирање длабоко во вековите, за да се следи макотрпноста на процесите во конституирањето на македонската самобитност, задржувајќи се на развојот на тие процеси во последниве безмалку 200 години и во прв ред на генерациите и на личностите што биле нивни носители, пред нас се отвора широка галерија на активисти, луѓе чија дејност била длабоко сврзана со времето и со просторот, чии што идеи се прелевале и пренесувале од една на друга генерација, од една на друга етапа во општествениот развој на македонскиот народ, на патот кон неговото формување во самостоен национален субјект. Накратко, движејќи се по историската вертикала, стигнуваме до почетокот на 19. век, кога Македонија е организирана во османлискиот административен и управен систем
но имала според Бистришки свои восстановени географски и етнографски граници меѓу реката Места, планините Родопи, Рила и Шар, реката Дрим, планината Грамос, реката Бистрица и Егејско море. И уште тогаш под османлиска власт, на споменатиот простор започнал самостоен економски развој, независен од Србија, Бугарија и Грција. Ниту една од последниве немаше здрави економски врски и општи трговски патишта со Македонија, иако тие се наоѓаат заедно со неа, во рамките на една иста држава – Турција. А откако никна капиталистичкото стопанство и во Македонија, таму се создадоа внатрешни трговски патишта и пазари на самостојна нога, со еден општ и главен центар – Солун, а не Белград, Софија или Атина, заклучува Бистришки. Конкретно, на примерот на Македонија, Бистришки детектира дека во создавањето на македонскиот пазар, иако во тој рудиментиран почеток на капитализмот, македонските трговци, па и македонските трговски центри го маркираат поточно македонскиот периметар, каде тоа се одвива мрежата на трговските врски. И таа се движи во правец на Прилеп, Серес, Солун, центри кои што и се уште ги прифаќаме и ги детектираме како македонски центри, и самиот тој во својата анализа констатира да ако македонската економија во тој период беше дел од економиите на грчката, бугарската па и српската, тогаш за нив центарот сигурно би бил Атина или Белград или Софија. Но за македонската економија и трговија во тој период, па и до 1912 година, кога се разбива тој единствен пазар, бил градот Солун. Така што наједноставно, за да можеме да ги бараме рамките на македонската особеност, треба најпрве да ги бараме во таа економска целина. Идејата за посебна македонска нација се јавува некаде на почетокот, според нашите историчари, некаде на почетокот на 19. век. Во време кога веќе се во тек национализмите на околината и кога веќе се формираат посебни национални држави изделени од Османлинската империја. Причините за доцнењето на македонското национално движење во однос на балканските се состои на прво место во тоа што Македонија е една од централните османлински провинции. Она е длабоко внатре во рамките на османлинската власт. Она е многу близко до центарот на османлиската држава, до Истанбул. Историски гледано, Македонија тогаш во рамките на големата турска империја, и ако размислуваме за јазикот, македонскиот јазик што се зборува на подрачјето на етничка Македонија, тогаш имаме некој чувство дека тогаш Македонија била во своите рамки без граници, во рамки на една империја, но ослободена од некои притисоци што денес ги гледаме сосема поинаку. Почетокот на 19. век го карактеризираат општествените промени во османлиската држава, геополитичките стратегии на европските сили, како и социоекономските внатрешни движења. Реформските обиди, меѓу кои најважни биле они од периодот на Танзиматот 1839-1876, придонеле за реформирање на империјата од феудално-теократска кон граѓанско-световна држава. Пред се на внатрешен план во Отоманската империја се создаваат други услови за подемот на македонската национална свест. Кои се тие? Под притисок на западните земји, а и воедно поради навлегувањето на капиталистичките елементи во европска Турција, а тоа е Македонија веќе, се создаваат услови да и самото отоманско законодавство е принудено да се трансформира, да се менува. Законодавните акти ќе ја ублажат состојбата во Отоманската империја. Тоа се некаде 3-4 законодавни акти кои ќе го овозможат развојот и на македонскиот народ. Во именуваниот период започнала миграција и на македонското население во градовите, во кои претходно доминирало османското, односно муслиманското население.
Во новата урбана средина, ова население започнало да се занимава со трговија и занечиство, остварувајќи деловни врски не само во рамките на Османлиската империја, туку и со позначајните западноевропски градови. На тој начин отпочнал процес на формирање на македонското граѓанство, кое напоредно со своето јакнење најпрвин поставило барања за образование на македонски народен јазик и богослужба на црковно-словенски јазик. Во контекст на образованието била и појавата на книги на народен јазик, финансирани од се побројната читателска публика, која имала потреба од нив затоа што тие биле разбирливи за неа. Ова всушност повеќе значело воведување на македонскиот народен јазик како основа на писменоста, отколку некакво негово глорифицирање. Секако, литературата што се создавала во овој период и јазикот на кој се пишувало, не претендираме да ги определиме како национални во современа смисла на зборот, туку повеќе како регионални. За одбрана на јазикот, можеме да зборуваме тогаш кога доаѓа до конфликт со туѓиот, наметнат јазичен код и на културно-просветен и на црковен план. Имено во времето на Катерина II се појавува проектот за голема грчка империја или византиска империја, како што се спомнува во документите, и која што требала да ги опфаќа границите на денешна Грција, Бугарија, Македонија, Албанија, поточно старите граници на Византија, со што би се создала една голема империја на доминантно христијанско православно население, и на тој начин Царска Русија би имала свој медијатор за реализирање на нејзините геостратешки определби на Балканот. Во тој контекст би сакала само да потсетам дека во 1766 година, токму за овој руски проект, првин е ликвидирана Печката патриаршија, а следната година, 1767 година, е укината и Охридската архиепископија, која, без разлика на нејзината владеачка гарнитура, во основа била народна институција и која што го имала контактот со македонскиот народ. Грчка држава, како независна 1830 и Цариградската грчка патриаршија, како екуменска црква, после укинувањето на сите месни, помесни самостојни цркви, во таа смисла укинувањето на Охридската архиепископија во 17 век, вториот дел од 18 век, бидува под силен притисок на грчката државичка, училиштата и литургијата низ целиот дел на Турската империја да почне да готвива на грчки јазик. Што значи да се наметне грчкиот јазик, што инаку не било вообичаено во рамките до тогаш, во рамките на оние институции кои што постоеле како месни институции на одредени народи. Во 50-тите години од 19 век, кога Цариградската патриаршија веќе имала широк фронт за ширење на еленизацијата, започнало организираното директно спротивставување на македонското граѓанство. Основна цел било да се потисне грчкиот јазик од училиштата, особено во Јужна и Југозападна Македонија, и да се замени со живиот народен јазик, а во црковната богослужба да се воведе црковно-словенскиот јазик и да служат свештеници од автохтоно потекло. Ова е периодот на појава на така наречените национални мобилизатори или агитатори, чија активност резултира со сплотена и организирана народна акција. Во именуваниот период, ова најдиректно можеме да го поврземе со личноста на Димитар Миладинов, чии активности имаат влијание врз поширокиот македонски простор. Современикот и добар познавач на актуелната преродба на македонскиот народ, рускиот дипломатски представник Александар Рачински, во 1859 година, споменатиот процес го коментирал со зборовите: "Движењето се шири низ целата околија, на Кукуш, до најодалечените места на Македонија. Жителите на Карадак, Полјанин, Воден, Струмица се убедија во сладоста на мајчиното млеко, мајчината писменост." Димитар Миладинов се развива во една средина во која што грчката писменост и грчката култура се смета за престижна. Тој го доживува грчкиот јазик како јазик на културата, на образованието, на писменоста, на богослужбата, бидејќи и не можел да види нешто поинакво во тој период.
И не случајно тој е грчки воспитан како и редица други македонски дејци. Но, токму во тоа е потоа големината на неговото дело, кога тој станува предводник на антипатриаршиската борба во Македонија, действувајќи во неколку македонски градови. Димитар, како просветен работник, работи најпрвин во грчки училишта, таков бил образовниот систем во османлиската држава. Ако требало населението да добие образование, тогаш се одело во посебни училишта, именувани како световните, класни или заемни, и на образбата одела на грчки јазик. Тој е првиот период кога Димитар е учител, меѓутоа, за да им обезбеди подобра наобразба на своите ученици, она што ќе го прочита, она што ќе го каже на грчки јазик, се обидувал потоа на своите ученици да им го преведе на народниот македонски јазик, конкретно во Струга на струшкиот дијалект, во Охрид кога работел, истото тоа го правил на народниот јазик, исто во Кукуш. Тој првично носи книги од српската средина, значи се користи со учебници на српски и на бугарски јазик, бидејќи нели тие се сепак најблиску до македонскиот како словенски јазици. Но многу брзо се покажува дека на македонските деца и тие не им се доволно достапни, дека веќе е потребно наставата да се изведува на чист народен јазик и дека веќе за тоа се потребни и соодветни учебни помагала. Тој стекнал голем репутација на многу способен учител, на учител кој што навистина го сакале сите луѓе, така што и при првиот негов престој во Кокуш, но и подоцна луѓе и од соседните градови оддалеку доаѓале за да учат кај Димитар Миладинов. Тој бил посветен целосно на тоа народно дело, бидејќи не ги образувал само децата. Децата ги учел прекуден во училиште, но подоцна кај него доаѓале обичните луѓе и земјоделците и занајчиите, сите оние кои што сакале конечно да го научат словенското писмо. Следната деценија ја одбележува уште една значајна фигура на македонската преродба. И не само на преродбата. Григор Прличев. Во таа смисла, неговата автобиографија нуди интересен и значаен материјал за действувањето и обемот на грчката пропаганда, што во некои македонски градови, како што бил на пример и Словенскиот духовен центар Охрид, резултирало со целосно потиснување на словенското писмо во образованието и во богослужбата. Од друга страна, една од методите на експонентите на грчката пропаганда било наклеветувањето на истакнатите борци против елинизмот кај османлиските власти дека се бунтовници или шпиони. Таква судбина ги снашла Димитар и Константин Миладиновци, Јордан Хаджи Константинов Джинот, Григор Прличев и други. Во исто време, македонските учители, соочени со секојдневните тешкоти во наставата, да ги користат најнапред грчките, а потоа бугарските и српските буквари, во голема мера неразбирливи за македонските деца, се одлучуваа да користат учебници разбирливи за децата, напишани од македонските учебникари Партени Зографски, Димитар Македонски, Кузман Шапкарев, Ѓорѓија Пулевски и други. Нивната продукција била условена токму од потребите на практиката. Во овој контекст, карактеристична е забелешката на учителот Никола Поп Филипов во своето писмо објавено во Весникот Македонија на 6 април 1868 година, каде што вели: учебните книги преведени на бугарско наречие, балкански јазик, досега многу малку биле поразбирливи за нас македонците од оние на црковно-словенски јазик. Затоа и корист сосема мала сме имале од нив. Повеќето од овие книги, во суштина, биле напишани врз основа на определбата за еден општ писмен јазик. Идеен творец на концепцијата за заедничкиот јазик за македонците и за бугарите бил учениот филолог отец Партени Зографски, кој има своји истомисленици, односно застапници на истите идеи и концепции. Партени не само што изнесува идејата за западно-македонското наречие како основа на заедничкиот јазик на македонците и на бугарите, туку тој и пишува на тоа наречие, кое во основа го има неговиот роден галички дијалект, но со присуство на елементи од поширокиот македонски јазичен простор. Всушност, тој се залага за еден заеднички јазик за сите словени, што во тој момент се уште се наоѓаат во рамките на Османлиската империја. Но што е важно?
тој како основа на тој заеднички јазик смета дека треба да се земат, за основа на тој јазик треба да се земат западните македонски говори. Тој вели западното наречие е она што е пополно, позвучно, затоа тоа треба да биде во основата на тој заеднички литературен јазик. Всушност, Партени Зографски е и првиот кој што дава една филолошка разработка на разликите помеѓу македонското и бугарското наречие, како што вели тој. Тоа го прави во една своја статија од 1858 година, насловена како мисли за булгарскиот јазик. И тој во 13 точки ги дава тие разлики. Суштината е нели разликите во акцентот, разликите во употребата на членот, разликите во нели употребата на согласката Х и така натаму. Кај Партени се разбира постои идеја за еден општ заеднички јазик за македонците и бугарите. Но многу внимателно треба да погледнеме и на именувањето на тој јазик и воопшто на раѓањето на една таква идеја. Треба да имаме предвид дека 19. век не искристализира многу прашања што беа поврзани со поимот националност, вера, припадност, ниту пак кое значење го носеше именувањето бугарин. Дали тоа носеше и самосвест за припадност на определена нација? Треба да имаме предвид дека времето на Партени е уште време кога не беше формирана и бугарската држава. Таа се оформи дури откако беше и призната бугарската црква, екзархијата во 1870 година. Државата беше формирана 8 години подоцна. Тоа значи дека полнежот на поимот за национална припадност треба многу внимателно да биде третиран и кај нас, затоа што во тоа време се среќавале различни именувања. Покрај македонец, славјано-пелазгички, за јазикот се нарекувал, потоа само славјански, старобулгарски, старомакедонски и безброј други именувања што можат да се сретнат во 19 век. 19 век, како период обележан од романтичарските идеи, го свртува интересот на учените во Европа кон народното творештво. Таквите идеи и во Македонија значат засилено собирање на народното творештво. Богатото усно народно творештво било инспирација и повод за неуморната собирачка дејност на браќата Миладиновци, на Кузман Шапкарев, на Димитар Македонски, Ѓорѓи Константин Држиловиќ, Ѓорѓи Пулевски, Марко Цепенков и други. Накратко, усното народно творештво, како што забележал Константин Миладинов, било показател на степенот од умствениот развиток на народот и огледало на неговиот живот. Значајно е да се споменат и состојбите на црковен план. Христијанската религиска солидарност, конкретно во Македонија, била разнишена од појавата на туѓите пропаганди, наизразени во црковно-просветната сфера. Хронолошки најстара е грчката, присутна уште од крајот на 18 век, а емитувана од Вселенската патријаршија, со седиште во Цариград. За разлика од подоцнежниот период, по 1878 година, кога се отвораат најразлични училишта, вклучувајќи и патријаршиски гимназии и богословија, во почетокот овие училишта воопшто и не личеле на образовни установи, ниту пак во нив бил ангажиран квалификуван кадар. Настојчивата борба за еманципација од Цариградската патријаршија и еленизмот, македонскиот народ ја водел на заедничка линија со бугарскиот, кој делел слична судбина во османлиската држава. Заедничкиот настап кој бил под името на една општа бугарска кауза, бил мотивиран од општите проблеми и интереси, блискоста на јазикот и заедничките словенски традиции. Но токму тука, во оваа борба, која имала крајна цел да создаде единствена православна словенска црква, опонент на патријаршијата, фактички грчка, како услов за реализација на првата, во османлиската држава се изразиле разликите во историскиот развој на двата словенски субјекта. Економски посилното бугарско граѓанство и интелигенција
преку своите црковно-просветни и општествени институции и механизми, цркви, општини, читалишта, дружини, книги, списанија, настојувало да обезбеди доминација и едноличие на борбата, односно нејзин бугарски колорит. Во почетокот на таа борба на македонското граѓанство, низа акции го изразувале словенското пробудување, на кое воздействувало и влијанието на Русија. Амбициите на Русија кон полуостровот биле придружени со панславистичка пропаганда, според која поробените христијани, со исклучок на грците, се словени. Тие политички шпекулации му задаваат удар на чувството за балканско заедништво, така што како противник на панславизмот, панеленизмот дефинитивно го дестабилизира тоа заедништво. Имено во истиот овој временски интервал и Австриското царство е заинтересирано за Балканот, особено западниот дел на Балканот. Како што Русија ја трасира својата источна политика кон Балканот, така и Австрија се обидува да ја трасира и нивните интереси доаѓаат некаде конкретно токму на овој простор од Македонија. Така што Русија ќе настојува во една друга перспектива, некаде веќе од средината на 19. век, на Австрија да го отстапи западниот дел, а источниот дел да го држи за себе. Но, пред да се случи, да речам, таа молчелива распределба, Австрија исто така има потреба се што не е грчко да го именува сега веќе не словенско, бидејќи за нејзе не е актуелна словенофилската идеја, бидејќи тоа би било опасно за една империја која што има огромен број на народи кои што имаат словенско потекло и на некој начин ја актуализира југословенската идеја. И тоа е познато по примерот на преродбата на харватите и нивниот договор со србите за заеднички јазик веќе во 50-тите години, така што сите останати југословени подолу од србите, поточно поисточно, појужно, исто така би биле бугари и би ја чинеле во иднина таа некоја замислена југословенска заедница. Така што навистина почна да делува оваа политика прво од истокот, но некако наоѓа свој терен и на запад, така што веќе се соочуваме со актуелната ситуација да сите оние луѓе кои што се во рамките на македонската географска, па и етничка територија, луѓето од надвор да ги именуваат за бугари, кога станува збор за Австрија и за Русија, или пак да ги именуваат за грци, кога станува збор за луѓе кои што ја представуваат британската и француската политика. Впечатлив пример за реализирање на културно-народна автономија бил обидот во 1859 година на граѓаните од градот Кукуш и нивниот првенец Нако Станишев за премин во унија со Римокатоличката црква, при што се барало да се образува единствена архиепископија во Македонија, директно подчинета на папата. Овој самоиницијативен чин на кукушките граѓани за еманципација од патриаршијата и од грцизацијата бил амортизиран со интервенцијата на руските политички кругови, патриаршијата и бугарските водачи во Цариград. Барањата на кукушани биле задоволени. За прв пат на чело на една македонска епархија, Полјанската, во составот на патриаршијата, застанал владика македонец, Партенij Зографски, родом од Галичник. Оваа историска епизода на кукушани била само фрагментарна руска поддршка, која доаѓала единствено кога биле загрозени интересите на Русија, нејзиното влијание на Балканот и на Блискиот Исток. Целосноста на православието под водството на патриаршијата била најсигурниот пат кон целосноста на руското влијание на Балканот. Руската поддршка била особено значајна и за востановувањето на бугарската екзархија 1870-та, како уште една христијанска православна црковна институција во османлиското општество. Но токму во контекст на оваа словенска црковна институција доаѓаат до израз претензиите на македонскиот и на бугарскиот етнос оддално. Така само 4 месеци по султанскиот ферман за основање на бугарската екзархија, во весникот Македонија, кој излегувал во Цариград, бил објавен напис со наслов «Еден глас за цела Македонија».
Со суптилна етнодистинкција била истакната македонската солидарност во антипатриаршиската борба и побаран соодветен статус и за македонската етничка заедница во организацијското поставување и градење на новата црква, екзархијата. Бидејќи таа институција востановена со документ на световниот владетел, султанот, не била дадена исклучиво за бугарите, туку истото се вети и за македонците преку 10-тиот член. Ако си ја покажат сите или 2/3 желбата, ќе успеат да се присоединат кон бугарската црква. Но реализацијата на ваквата можност во написот била условена со промовирање на демократскиот принцип, што значело почитување на особеностите во меѓурелигиската релација на македонската и на бугарската етничка заедница. Оттука референдумот на македонските епархии по создавањето на екзархијата во 1870 година бил всушност глас за еманципација од грцизмот, а не плебисцит во полза на бугарската кауза. Луѓето кои што потекнуваат од Македонија и кои што навистина дале свој придонес во постројувањето на една таква црковна организација, многу скоро по создавањето на оваа институција реагираат зошто таа институција, екзархијата, преферира да биде построена централистички, додека тие од Македонија сакаат многу повеќе да владее принципот на демократското уредување и организирање, поточно еден вид децентрализирано организирање. Нашите црковно-училишни општини не можеле во почетокот ни да сватат дека фактички не се работи за создавање на една општо словенска црква, туку таа црква ќе си се трансформира чисто во бугарска црква. И така и се случило, фактички во Цариград, поради близината си, самата географска близина на Бугарија до Цариград, апсолутно тие имале голема аристократија таму. Бугари луѓе од висока класа кои живееле, дури имало по потекло луѓе бугари, но апсолутно владици бугари, а во рамките на Цариградската патриаршија. Така што многу им било лесно они сите придобивки да ги искористат во своја полза. Така и се случило, таа црква се формира како потполно бугарска црква. Според решенијата на Берлинскиот конгрес од 1878 година, Македонија, која во османлиски рамки фигурирала под името на трите вилаети – Солунски, Битолски, Скопски, останала и натаму по целосен војно-политички суверенитет на султанот. Наедно во согласност со османлискиот милет систем, а со оглед на фактот дека Цариградската патриаршија и бугарската екзархија се единствено признаени христијанско-православни црковни институции во османлиското општество, македонското христијанско население мора да го реализира својот духовен, културен и образовен живот во рамките на овие две институции. Оттука, наредниот период од развојот на македонскиот јазик и движење, всушност од 1878 година, е период на списанија, организации, подпалувачка литература и востанија. Македонското, кресненското од 1878 и линденското од 1903, а не на учебници и на компромиси. Со создавањето на бугарското кнежевство, некои македонски емигранти се понадевале дека во него ќе најдат пристан за македонската национална пропаганда, потпирајќи се на искуствата на другите преродбенско-ослободителни движења на Балканот, но дејноста им е осуетена. Во конкретниот момент, бугарската екзархија, како национална бугарска црква, добила улога на значаен инструмент во реализирањето на надворешно политичките интереси на кнежевството, особено во контекст на османлиската држава. Во пост-берлинскиот период, за да ја организира дејноста во теократска османлиска Македонија, екзархот требало да добие берати за назначување на епархиски владици, со оглед на тоа дека за време на руско-турската војна од 1877-78 година, османлиската власт ги отстранила екзархиските владици оттаму. Најдувајќи на тешкоти по ова прашање во актуелниот момент, екзархот сметал дека подобро би било отворање на народни училишта и на таков начин да се постигне саканата цел, додека се чекало испраќањето на архиереи.
Но и во двата случаи, патот за обнова на црковно-екзархиската управа во Македонија довел кон црковно-училишните општини. Екзархијата вешто е искористила нивната економска опаднатост и потребата за материјална помош. Споменативе црковно-училишни општини, именувани како бугарски, а создадени уште пред руско-турската војна, не наишле на законско спротивставување од страна на османлиската власт, иако нивното постоење не било официјално признато. Ова се должи на фактот што во традиционалното аграрно општество, како што било османлиското, власта била заинтересирана пред се за земјопоседништвото, собирањето на даноците и за одржувањето на мирот. Османлиската власт била толерантна, па дури и сосема индиферентна кон различните вери и култури со кои владеела, односно не жеднеела по културните и лингвистичките души на своите поданици. Во Македонија уште рано започнал активен однос, реакција на културата емитувана преку екзархијата. Потребата од автономност, самодејност и самофинансирање на образованието се јавила уште во 1882 година во екзархиската гимназија во Солун, како и во определбите на Охридското културно-просветно друштво Свети Климент од 1885 и нему блискиот таен револуционерен кружок од 1886. Карактеристичен бил случајот и со Прилепската општина во 1886-87 година, која долго време успевала да ја зачува својата автономност во училишните работи, регулирајќи ги со свој правилник усогласен со местните услови. Блиску на овој став било и решението на црковната училишна општина во Костур од 1892-93 година, на група учители во Воден од 1892, во Прилеп и така натаму. Практиката на централизирање на работата на општините резултирала со незадоволство и одбрана на самостојноста на општините од страна на македонското граѓанство. Така, уште во 1882 година, било отворено прашањето за единствен општински устав, по кој општините на македонското граѓанство би се раководеле во доменот на општото работење и би бил конкретизиран нивниот однос со екзархијата. Последнава, толкувајќи го ова прашање како само иницијативност, наспроти незината упорност за непосредна и постојана контрола на општините, не одстапила од принципот на централизирање, односно дека само преку директно контактирање со неа, успешно би се штителе нивните интереси. Карактеристичен пример на отпор на ваквата практика била иницијативата од 1886-87 година на поголем дел од прилепските граѓани, предводени од местниот свештеник Спаси Игуменов, за основање нова прилепска општина, во која народот би се воспитувал на општествен живот, на хуманизам, давајќи му на својот дух позитивен полет, и која би се викала Македонско православно општество, наспроти управата на актуелната бугарска црковна општина. И едно такво граѓанство не ги пушта, така да се каже, процесите надвор својата контрола, бидејќи прво не дозволува влегување на друга граѓанска класа, а друго не сака да го откорни она што е народно длабоко закоренето. Тоа е името на земјата, јазикот, мајкин, роден и така натаму. Тоа многу им пречи на представниците на бугарската преродба. Исто така им пречи зошто при создадена бугарска екзархија сега луѓето од Македонија бараат обнова на Охридската архиепископија. Да, за луѓето од Македонија таа е народна институција која што е врежена во нивната меморија како нешто особено или посебно. Не ги задоволува постоењето на екзархијата. Прашањето за случувањата во Македонија, придружени со размислите за јазикот и за правописот, било актуелно и меѓу македонската емиграција во кнежевството, односно во дејноста на неколку здруженија и поединци, во периодичните списанија и слично. Во таа смисла ги изделуваме тајниот македонски комитет од 1885, Спиро Гулапчев од 1887, Ѓорѓе Пулевски 1888, Георги Крапчев 1889-90, Весникот Македонија 1888-93 на Коста Шахов
Младата македонска книжовна дружина и незиното списание Лоза од 1892 и други.